Почитувани граѓани на Смодаре, вчера овде бил Петрето и ви кажал дека тој ви го направил паркот. Ви кажал дека тој го направил и патот од Смоларски пат до Старо Коњарево. Иако знаете дека вие сами си го направивте паркот, сами си ги направивте каналите, а ги ставил во очетот дека тој ги направил. Знаете дека Владата на Република Македонија го направи патот од Смоларски пат до Старо Коњарево, но тој, се разбера, лажго, како што го знаат сите, сите тие работи си ги припишува на себе. Овие денови водат валкана кампања, фрлаат летоци, пишуваат разни работи по Фейсбук, каде била носителката на листа Ленче, каде бил Гошто Шопо, каде бил Боро Цицинката. Е, ќе видат на 24 март каде се. Ќе видат на 24 март каде е ВМРО-ДПМНЕ. На 24 март тука во Смоларе СДСМ нема да има повеќе од 80 гласа, а ВМРО-ДПМНЕ ќе има и 280 гласа и ќе ги победиме со 200 гласа разлика. Дека Петар Спасов си лаже и нема намера да гради ништо во нашата општина, покажува и тоа што тој пред 4 години сето тоа што го ветил, ништо не остварил. Ова е неговата програма од пред 4 години, кога тогаш се кандидираше за кандидат за градоначалник и пред 4 години вети дека ќе направи многу работи. Вети многу приоритети, меѓутоа нормално перо си е перо и си излажа. Вети дека до 2011 година ќе ја доврши канализацијата во Ново Село. Дека до 2010 ќе ја реконструира водоводната мрежа во Сушица. Дека до 2012 ќе изгради водоводна мрежа и филтер станица во Дражево. Дека до 2011 ќе изгради резервоари за вода и фудбалско игралиште во Старо Коњарево. Дека до 2012 ќе изгради резервоар за вода и филтер станици и канализациона мрежа и дека ќе реновира водоводната мрежа во Сомилово. Дека до 2011 ќе го асфалтирал спортското игралиште во Дражево. Дека до 2012 ќе изгради регионална канализациона мрежа за Смоларе, Дражево и Старо Коњарево. Демек, до пред веќе една година вие требало да сте преклучени на канализација. И нормално, вие не сте преклучени на канализација, бидејќи Петрето си е Петре.